Веќе два месеца нем сведок на трагедијата во која животот го загубија 14 лица е опожарениот објект на модуларната болница во Тетово. Изгорениот инвентар е на истото место како и на денот по пожарот. Пристапот е ограничен затоа што се уште се присутни лица од службата за обезбедување. Семејствата на загинатите и јавноста чекаат одговори што се случило вечерта на 8 септември и како изгоре болницата за неколку минути. Одговорност денес побараа од граѓанската иницијатива Подобро за Тетово. Нема детали од истрагата на обвинителството за организираниот криминал и корупција за тендерот и модуларните болници, дали ги исполнувале основните стандарди за безбедност, управување и одржување. До сега немаме конкретен одговор дали болницата имала или не систем за противпожарна заштита. Тоа што меѓу жртвите има и членови на семејствата кои биле принудени да се грижаат за своите роднини, е уште едно кривично дело за кое обвинителството мора да бара кривична одговорност од управата на болницата. Истрагите треба да се спроведуваат без да се штеди никој, на кој и да е држава или партиска позиција. Нулта толеранција за културата на неказинивост. Се додека нема одговорност, во Тетово нема да има спокој. Во основното јавно обвинителство во Тетово до сега се сослушани дел од сведоците кои биле повикани, но и лица кои сами се пријавиле. Исказ треба да дадат и од менеджментот на болницата. За да одлучат кои ќе бидат следните чекори во постапката, обвинителите ги чекаат најважните вештачења на германските истражители за пожарот и на Технолошкиот факултет за градбата. Јавните обвинители кои предземаат действија во насока на расчистување на причините за пожарот во модуларната ковид болница во Тетово интензивно постапуваат. Се очекува во обвинителството да пристигнат извештаите од наредените вештачења, меѓу кои и вештачењето од експертите во Република Германија. Откако ќе се приберат материјалните и вербални докази, обвинителите ќе ги разгледаат и анализираат. Ќе биде утврдено дали и каде постои кривична одговорност, пошто ќе биде донесена и одлука за натамошниот тек на постапката. До сега беше објавен само извештајот на МВР, според кој со вештачењето било утврдено дека пожарот настанал како последица од електрична куса врска, преку висок преоден отпор во приклучниот кабел на дефибрилатор, со кој се вршела реанимација на пациент во една од болничките соби.